Традиционално пред новогодишно интервју со ректорот на универзитетот, професор доктор Блажо Боев. Ректоре, добро дојдовте во, односно ние сме вашиот кабинет, меѓутоа добро дојдовте на универзитетска телевизија. Ќе зборуваме за многу прашања поврзани со годината која што измина, меѓутоа најпрво вашата оценка за 2017 од аспект на ректори на универзитетот. Јас би сакал да искажам благодарност на медиумите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што секоја година најдат време и покрај големиот број на активности што ги имаат, да се направи новогодишно интервју со ректорот на Универзитетот, како една традиционална, да кажеме, работа која се случува веќе по голем број на години на Универзитетот. И мислам дека е важно да се проговорат за некои работи во годината која поминала и да се проговори за нешто за годината која доведе. Генерално, може да се оцени дека имавме една така турбулентна година во Република Македонија од сите аспекти. Меѓутоа, универзитетот во сите тие такви турбуленции, мислам дека солидно се движеше во сферата на високото образование и науката во Република Македонија и мислам дека имавме една успешна година за УГД во поглед на сите негови атрибути и елементи кои го градат како универзитет. Тоа е делот на наставата, тоа е делот, да кажеме, на меѓународната соработка, тоа е делот на науката. И мислам дека не треба да бидеме незадоволни од она што случува во овој момент на УГД, во контекст на неговата, да кажеме, континуирана изградност како високообразовна установа и континуираното напредување во системот на високото образование во Република Македонија да биде во она што значи најдобри универзитети во Република Македонија. Мислам дека генерално гледано се држиме во тој ранг на тие најдобрите во Република Македонија и сакам да кажам дека со таквата една перцепција и оценка не треба да воопшто бидеме незадоволни од тоа што се случува на УГД. Реков, генерално имаме значени исчекори во квалитетот на наставата и тоа се исчекори кои се видливи и кои се документираат во сите, да кажем, анкети кои постојат во рамките на УГД. Од една страна, од друга страна, имаме значени исчекори во меѓународната соработка во делот на проектната активност кој постои на универзитетот со поголем број на меѓународни проекти во кои УГД е составен дел на таа меѓународна, да кажеме, научна истражувачка мрежа и делот на науката кој континуирано се зајакнува во поглед на она што значи истражувачки центри, истражувачки лаборатории, организација на меѓународни конференции, симпозиуми и сето она што е дел на работењето на универзитетот. Реков, јас генерална оценка за она што беше оваа година, имам дека е тоа добра година за УГД. Реков со сите оние работи кои одат во сегментот на високото образование во Република Македонија, како што е намалувањето на бројот на студенти во Македонија, тоа се случува и на УГД. И бројот на запишани студенти во прва година, тој од година се намалува. Меѓутоа, реков, УГД со своите капацитети што ги има, се држи сега на некоја бројка што е негде 2100 студенти по година и мислам дека доколку успеваме ваа бројка да ја повторуваме и да одржуваме на нивото на тие 2100 студенти, мислам дека би биле задоволни во тоа што се случува на УГД. Кој е најголемиот предизвик со кој што универзитетот се соочи годината што е изминува и кое е ова едно две прашања во едно и кое е она што го очекувате, кој предизвик го очекувате во идната година со кој што би се соочувал УГД? Реков, бројот на студентите како сегмент во делот на универзитетот кој по разни основи се намалува, не само реков на нашиот универзитет, него на скоро сите високообразовани установи во Република Македонија како последица на она што случува со младите во државата и нивната миграција и нивното одење во странство, влијае во основа на делот на она што значи финансиски капацитети на институцијата и мислам дека оваа година беше една клучна година во тоа да се стабилизираме на некои финансиски параметри што би значат постабилно, да кажеме, работење на УГД во сите своји сегменти. Реков дека дел од приходите УГД ги остварува и со кофинансирачки активности на студентите. Така да тој дел е значен дел во буџетот на универзитетот и секое, да кажеме, намалување на бројот на студентите директно се одразува на тие позиции што во основа може да го прават УГД да биде нестабилна установа. Меѓутоа, реков, оваа година ја искористивме баш во таа насока да успееме да ги стабилизираме сите параметри во тој поглед и затоа реков, доколку се држиме на тие бројки околу 2100 студенти по година, што за УГД е реална предпоставка на тоа дека тоа е бројката со која може да работиме или да оперираме, имајќи предвид што имаме, имаме предвид капацитетите што ги имаме во делот на
просторот, на условите за студирање, на бројот на вработените во делот на наставата и на истражувањата. И мислам дека таквите бројки би биле доволни. Затоа реков дека оваа година искористивме баш во тоа да го стабилизираме универзитетот во тие финансски делови, што значат основна предпостака за поубаво работни мини. Предизвик се бројот на студенти изминатата година. Дали тоа може да биде во некој смисла предизвик и за идната година, или во насока на оние дисперзирани студии, кој е планот со нив да се случува на долг рок? Тоа е предизвик и за годината која доаѓа 2018 година, и затоа ние веднаш после, да кажеме, овие што се зимските божични празници кои постојат, ќе влеземе во делот на една интензивна кампања на промоција на универзитетот во националниот простор на Република Македонија, во националните медиуми пред се разбира и во овие регионалните и локалните медиуми, за една поголема, да кажеме, застапеност на она што значи универзитетот Гоце во Штип, со својата понуда, со своите образовни програми, со своите услови за работа, со своето образование кое го дава, со сето она што значи квалитетен исчук за младите во поглед на тоа да добијат квалитетно образование. И реков дека прашањето за бројот на студентите ќе биде и текако важно прашање во годините кои доаѓаат, се до моментите додека не се воведат некои принципи други кои значат, да кажем, поинакви видувања во сегментот на финансирањето на високообразните установи. Годината која доаѓа, најверојатно ќе започнеме можеби со нов закон за високо образование. И тука има одредни елементи кои навлегуваат во овие сфери, меѓутоа се уште не се до крајни граници изјаснети во поглед на тоа какво ќе бидат позицијата на универзитетот во однос на финансирањето и како ќе се финансираат универзитетите, државните универзитети, зборувам, во однос на она што денеска се случува. Има најави за некои нови моменти во делот на финансирањето, има одреден проект што го финансира Светската банка која се однесува на системот за финансирање на високообразните установи во Република Македонија. И затоа реков дека годината која доаѓа пред нас ќе имаме доста предизвици во поглед на тоа доколку се донесе, а веројатно ќе се донесе во почетокот на годината закон за високо образование, ќе треба да ги согласуваме актите на универзитетот, комплетно една, да кажеме, нова сертификација на универзитетот во делот на процесите на постапките, бидејќи голем дел од постапките веројатно ќе треба да се променат. И затоа реков дека годината која доаѓа има многу работа во понатамошно институционално зајакнување на угата како установа. И мислам дека универзитетот со своите капацитети е спремен да тоа го направи и мислам дека ќе го направи во најдобар правец за да вработените на уга, да сите заедно, оние кои градат своја екзистенција и кариера на уга, да не почитуваат значителни турбуленции во поглед на тоа што се случува. Независно од законот за високо образование, кој е ставот на универзитетот во однос на дисперзираните студии или, речем, која е стратегијата? Независно од тоа што би бил новиот закон или одлуките на влада? Угада е установа која има специфичен профил на изглед, да кажеме, со доста дисперзии кои постојат во рамките на универзитетот. Меѓутоа, времето само по себе, изминатите години покажуваат на тоа дали одредени центри имаат образовен капацитет кој што може да обстои или немаат. И затоа, реков, некои центри се добри, некои се така проблематични во своето постоење по однос на бројот на студенти кои прецепираат на тие центри. Меѓутоа, генерално гледано, се добиваат физиономија, да кажеме, 4 центри кои се дисперзирани од центарот на универзитетот од Штип, кај што буквално се наоѓаат сите студиски програми. Тоа е наставниот центар во Скопје, наставниот центар во Струмица, наставниот центар во Кавадарци, наставниот центар во Прилеп. Тие имаат своји образовни структури и капацитети кои се уште се солидни и мислам дека нема ништо страшно во тоа да угода својата специфика ја има како таква, со веројатно оптимален број на центри кои што можат оптимално да постојат. Оние центри кои веројатно немаат свој, да кажеме, оправдување во поглед на тоа да екзистираат такви како што се, веројатно времето кое доаѓа само по себе ќе ги стави надвор од системот на угода, независно тоа дали ние сакаме или не сакаме да го правиме тоа. Бидејќи реков дека проблемот со бројот на студентите е значаен проблем во системот на високото образование во Република Македонија и мислам дека тој ќе биде немилосрден параметар во кој многу од нашите размислувања ќе ги коригира во насока на која треба да бидат. Тука е веројатно и новите органи кои се предвидуваат
во Законот за високо образование, тоа е, да кажем, одборот за евалуација на високото образование, кој исто така ќе има значајни ингеренции во поглед на тоа да од време на време доаѓа на установите и гледа состојбата со акредитираните програми. Така да мислам дека треба да се размислува се повеќе и повеќе не заекнување на постојните програми во делот на кадроста, заекнатост во делот на опременоста, во делот на просторот, за да можат тие такви, да кажеме, постапки на надворешна еволуација да го издржат времето кое доаѓа. Затоа реков дека предизвиците на УГД се огромни во времето кое доаѓа, во поглед на тоа да се повеќе и повеќе се заекнуваме како установа, се повеќе и повеќе се профилираме во тоа да бидеме модерна, препознатлива европска установа, да дадеме квалитетно образование и да немаме импровизации во делот на образованието и во науката. И затоа реков дека годината која доаѓа ќе ја искористиме баш во таа насока, сите реформи кои ќе уследат како последица на имплементација на Законот за високо образование доаѓаат во насока на тоа да УГД да стане посилна установа, помодерна установа, да со поквалитетно образование и да стане установа попрепознатлива за студентите кои доаѓаат да студираат на неа. Може да се забележи вклученост на универзитетот во надворот, да речем, во реалниот сектор, мерење на квалитет на воздух, имање на отвореност кон јавноста во смисла на промовирање на науката и така натаму. Дали тоа е дел од стратегијата на универзитетот да биде повлијателен во општеството и да биде влијателен на донесување на одлуки? УГД е едно од најотворените високообразовни установи во државата и ние тој атрибут се трудиме максимално да го задржиме и понатаму со тоа што сакаме она што се креира на УГД како знаење да биде ставено на корист на пошироката општествена заедница во поглед на тоа да граѓаните имаат поубав живот и поубави услови за живење. И затоа сите оние сознанија кои УГД ги има, дали се тоа моделот на сега актуелната животна средина или нешто друго, ние ги ставаме на увид на граѓаните и ставаме на располагање нашето знаење на општествената заедница. Во таа насока се развива веќе мрежата за амбиентален воздух на територијата на Република Македонија од страна на УГД како сопствена мрежа, со сопствени ресурси и мислам дека и не само тоа, многу други елементи ќе бидат трансферирани во поглед на акумулираното знаење што постои на УГД, да се во интерес на тоа да граѓаните имаат корист од оваа установа и да знаат што оваа установа работи. Реков, нема алтернатива на тоа да бидете отворена установа и да дадете да имате јавност во тоа што го работите. УГД ќе се труди и понатаму да таа јавност ја обезбеди без никакви рестрикции во поглед на тоа да се нешто скрие што се работи на УГД. Ректор, ви благодарам за ова интервју. Јас би сакал на крајот да ги поздравам сите наши вработени, да им посакам убава нова година, да им посакам здравје во годината која доаѓа, да им посакам убави божични празници и нека Господ им даде здравје, среќа и задоволство на нивните семејства и нивните деца. Благодарам.